Почитувани битолчани, почитувани граѓани на општина Битола. Да гласате за мене како ваш иден кандидат за градоначалник, тоа е да гласате за самите себе, за вашите семејства, вашите сакани, вашите деца, внуци. Да гласате за иднината ваша, да имате подобра иднина, да гласате за подобра Битола. Да гласате Битола да биде економски моќна, да биде културен центар на Македонија. Да гласате Битола како и порано што беше пред 50 и повеќе години град на конзулите, сега да биде град, водечки град во Македонија. Да биде број еден град кој што ќе предначи и во иновации, и во економија, и во здравство, и во образование, и во инфраструктура, здрава животна средина. Да се грижиме, да биде хуман град за старите, болните, самохраните родители, луѓето со посебни потреби, сиромашните. Да бидеме како едно семејство. Битола да биде град каде што Скопјани и Скопје и другите општини ќе доаѓаат, ќе ни завидуваат на еден позитивен начин и да им дадеме пример дека ние Битола можеме да ја обновиме од ова уништување што постои 35 години од криминалните структури на СДС, ДПМНЕ, ДУИ и нивните криминални привезоци. Верувајте ми, не се кандидирам за друго ништо. Не се кандидирам за пари. Јас мојата плата и моите дневници секој месец ќе ги донирам на сиромашни фамилии во Битола. Ве сакам сите, размислете длабоко, ве замолувам, не гласајте повеќе за криминалци и неспособни луѓе, како досега што ги имаме во последните 4 години и што ги имавме во последните 35 години. Нека ни е вечна Битола, да ни живеат граѓаните на општина Битола и битолчани. И нека ни е вечна и вековита Македонија. Јорго Огненовски за Битола. До тебе.